Добро вечер, вести во 18 на почетокот за настаните на денот. Пробиена операцијата за потрага во наркодувлата во Грчеци и Газибаба. Петорицата главни ни се во бегство, по кои се трага. Кој од врвот на власта ги спаси наркобосовите од Тетовско и од Арачиново, прашуваат од ВМРО-ДПМН. Изборниот законник, деблокадата на собранието и пописот, теми на понеделничката средба Заев Мицкоски. Верувам дека пораката испратена синоќа од господинот Мицкоски, дека ако се вакцинират попишувачите, тие јавно ќе дадат подршка за пописот. Бараме пописот да се одложи за септември. Симовски апелира да не се подлегнува на агитациите за бојкот. Читување, ова е единствената држава во светот каде што можете слободно да се изјасните како македонци. Маричич од Брисел апелира до диаспората. Ова е можност активно да учествуваат во овој важен процес. За првиот роден ден како земја членка на НАТО во официјална посета на Македонија, командантот на сојузничката команда на Сдружените сили на Алијансата во Неапол, адмиралот Бурк. Би сакал да се благодарам за придонесот на Северна Македонија кон Алијансата. Андријана Лазова со повеќе детали за понеделничката лидерска средба. Одиме со ред. 33 починати од коронавирусот, 1422 ново заразени од 4277 тестирања и 457 оздравени пациенти е последниот 24-часовен биланс од коронавирусот. Во последните 24 часа направени се 4277 тестирања, регистрирани се 1422 нови случаи. И тоа во Скопје 618, во Куманово 94, во Прилеп 89, во Велес 76, во Тетово 63, во Гостивар 54, во Кавадарци 53, во Битола 50 нови случаи, во Штип 39, во Гевгелија 38, во Охрид 33, Струмица 27, Неготино 26, Кочани 22, во Кичево 17, во Струга 13, во Ресен 12, во Пробиш тип 10 и во другите градови по едноцифрен број новозаразени. Пријавени се вкупно 33 починати лица, од нив 12 пациенти се во Скопје. Од пријавените 33 лица сите се починати во болнички услови. Најмладиот починат бил на 41 година, највозрасниот на 83. Регистрирани се 457 оздравени пациенти. За состојбата со корона пандемијата и можноста за нови мерки вечерва во само интервју гостува председателот на Комисијата за заразни болести Жарко Караџовски. Првиот човек на обвинителството за гонење организиран криминал и корупција, обвинителката Русковска, ден по спроведувањето на операцијата Планина, излезе со загрижувачки податоци дека операцијата им била пробиена и поради тоа крупните наркобосови побегнале, а она што успеале биле ситни, што го уапсиле биле ситни препродавачи на наркотици. Михела Димовска. Двајца обвинители и тим истражители цела година следеле две групи од селото Грчец и населбата Газибава, осомничени за трговија со наркотични средства, но бидејќи акцијата била пробиена, шест наркобоса успеале да избегаат, а местата каде што ја криеле дрогата биле расчистени. Рече шефицата на обвинителството за гонење на организиран криминал Вилма Русковска, соопштувајќи детали за вчерашната полициска акција со кодно име Планина, во која беа приведени 21 лице, главно продавачи. Кој им дојавил дека се спроведува акција, за сега обвинителството нема сознание, но Русковска уверува дека избеганите ќе бидат изведени пред лицето на правдата. Петорицата главни ни се во бегство, по кои се трага. Доколку беа фатени и доколку им беа одземени телефоните, веројатно ќе имавме повеќе податоци. Но и покрај се, ќе вложиме напор од оние електронски уреди, што се одземени, да видиме дали има поврзаност со луѓе вработени во МВР или во некои други институции. Доколку добиеме такви сознанија, јас се уверувам јавноста дека сите ќе бидат изведени пред лицето на правдата.
При вчерашните претреси на повеќе локации не биле пронајдени значителни количини дрога, рече обвинителката. Според првичните проценки, запленети биле вкупно 5 килограми марихуана и околу 700 грама кокаин, а одземени биле и 80.000 евра, 300.000 денари и 600 франци. Од групата во Грчец, вчера биле приведени 13 лица, од кои на 9 им е определена мерка притвор, на 3 куќен притвор, а на 1 мерка на предпазливост. Во шемата учествувал еден малолетник, но за него ќе се води посебна постапка. Од групата во Газибаба, пак уапсени се 8 луѓе и сите се наоѓаат во притвор. За сите нив, обвинителката вели дека поседува цврсти докази. Без разлика на количината на пронајдената и одземена наркотична дрога, обвинителството располага со цврсти докази за сите лица за кои е издадена наредба за спроведување на истражна постапка. Истрагата за групата од Газибаба ќе биде одвоена од таа за групата во село Грчец, бидејќи обвинителството засега нема докази за нивна поврзаност. Кој од врвот на власта ги штити наркобосовите од Грчец и од Арачиново? Кој е картот не е вистинското прашање. Акцијата е изминирана во корен, тоа не го издал некој службеник, туку висок функционер. Рибата смрди од главата, коментираат од ВМРО ДПМН. Спасовски, да не си помислил да се вадиш? 5 години си министер во МВР, ова е недозволиво. Поднеси си оставка веднаш. Оставка, затоа што се додека оваа криминална багра е на власт, нема и не може да има правда. Се наведува во сообщението од ВМРО ДПМН. Институциите предводени од СДСМ неселективно и бескомпромисно се борат против организираниот криминал во државата и градат општество, во кое правдата е еднаква за сите, во кое нема недопирливи и сите што го прекршиле законот ќе одговараат, возвраќаат од СДСМ. Акцијата во Грчец покажува дека институциите влегуваат во сериозна акција против криминални структури, кои 30 години биле поддржувани од различни елити на власта. Ова очигледно и пречи на опозицијата во Белата палата, која не успеа да го одбрани криминалот на ВМРО ДПМН и на незиниот лидер, губитникот Мицковски, кој се декларира како единствениот набраникот на криминалот. 13 години затвор за Насер Штрефи пресуди денеска Скопскиот кривичен суд на повтореното судење за убиството на матурантот Ангел Петковски пред 7 години во Скопската општина Ѓорче Петров. Во изречената казна се пресметува и речиси 7 години поминати во притвор, а судот утврдил дека убиството било извршено со умисла. Штрефи останува и понатака во притвор, откако тоа го побара јавниот обвинител Дарко Јакимовски, а судот го прифати неговото барање. Родителите на Ангел, Благица и Сашо Петковски, незадоволни од казната, изјавија дека ќе продолжат да ја бараат правдата и пред граѓанскиот суд во Скопје. Ангел Петковски беше убиен на 19. мај 2014 година. На убиството му предходеше кражба на неговиот велосипед од страна на осудениот Штрефи од скопското село Грчец. По бркотницата во близина на Европската очна клиника, Ангел беше прободен со нож пошто им подлегна на повредите. Бугарскиот претседател Радев ја повика Македонија да ги почитува правата на бугарите во земјава. Македонија го исцртува првиот роден ден во НАТО. Годишнината повод во земјава да престојува во официјална посета командантот на Здужените сили на НАТО во Неапол, адмирал Роберт Бурк. Посредбата со министерката за одбрана Радмила Шекеринска двајцата одржаа заедничка пресконференција. Тамара Стојкова со деталите. Македонија го прославува првиот роден ден како членка на НАТО. По тој повод во официјална посета на земјава е адмиралот Роберт Бурк од сојузничката команда на Здружените сили во Неапол. Првата година за Македонија како членка на Алијансата ја спореди со катапулт кој полетува, силен и одличен почеток кој ветува возбудлива иднина. Би сакал да се благодарам за придонесот на Северна Македонија кон Алијансата, нивната волја да се изнајдат многу начини да се придонесе за реализација на целите на Алијансата.
Министерката за одбрана Шекеринска пак по заедничкиот состанок со адмиралот нагласи дека Македонија и натаму ќе се развива и како и останатите членки ќе бидат доследна кон максимата за колективна безбедност на алијансата. Северна Македонија како активна членка на алијансата додаде нова вредност на значењето на НАТО за безбедноста во нашиот регион со учество директно во силите на KFOR на Косово, кои се токму под капата на сојузничката команда во Неапол. Додаваме нова вредност на алијансата и со секојдневното унапредување на капацитетите на полигонот Криволак. Адмиралот Бург предпладне во уствари средби со премиерот Заев и шефот на државата Пендаровски. На состаноците било заклучено дека Македонија во изминативе 12 месеци го потврдила својот статус како фактор на стабилност во регионот. Напредокот на Македонија кон полноправно членство во Европската Унија е стратешка цел на Бугарија, оцени бугарскиот председател Румен Радев, потенцирајќи дека сепак тоа ќе зависи од подготвеноста и политичката волја на земјава да ги исполни критериумите за членство и да ги почитува правата на граѓаните, отворено да го изразуваат нивниот бугарски национален идентитет. Ова е пораката на Радев, искажана на денешната експертска дискусија посветена на односите со Македонија што се одржа во кабинетот на Радев. На состанок на кој присуствува и подпредседателката Илјана Јотова, како и бугарски експерти, дипломати и новинари, Радев порача дека клучно за односите со Македонија е да запре говорот на омраза и фалсификувањето на историските извори. Следващото българско правителство ще бъде изправено пред трудни дилеми. Как да направим така, че вратат на Република Северна Македония към Европейския съюз да се отвори възможно най-бързо и тя да поеме устойчиво по пътя на европейската интеграция. Най-важният фактор е отстояването на правата на македонските българи. Защото това е животрептящият проблем на нашето време. Тези македонски българи, които са успели да съхранят своята идентичност въпреки дългогодишни десетилетия на репресии по време на тоталитаризма. Шефот на македонската дипломатија Османија поздрави резолуцијата на Европскиот парламент затоа што со неа се испратила порака дека 26 земји членки се согласни Македонија да ги почне преговорите со Унијата и дека таргет датум за македонската страна е јуни. За разлика од вице-премиерот Димитров, Османи не изнесе став за неприфаќањето на амандманот за бугарската реторика кон нас. Елизабета Галевска. Шефот на дипломатијата Бујар Османи очекува првата меѓувладина конференција и почетокот на преговорите со ЕУ да се случат веднаш и без одлагање уште на јунскиот самит на Унијата. Македонија испорача на ред ЕУ, рече Османи. Тој верува дека по изборите во Бугарија ќе продолжи комуникацијата околу дефинирање на состанокот на првата меѓувладина комисија и дефинирањето на акцијскиот план. За Османи, вчера донесената резолуција на Европарламентот е уште една потврда за европерспективата на земјава. Сепак во финалниот извештај и покрај надежите, не влезе амандманот на зелените и социјалистите за осуда на провокациите од Бугарија, но поддршка добија двата амандмани од ЕПП, едниот дека не се имплементирани препораките за недискриминација на лицата кои се изјаснуваат за Бугари и вториот кој инсистира на историско помирување засновано на заедничката историја согласно договорот со Бугарија, за кој Османи не даде конкретен одговор. Мислам дека не треба да се дефокусира важноста на оваа резолуција која што јасно ја повикува Европската Унија да ги започне преговорите со Република Северна Македонија и јасно ја зацврствува европската перспектива на државата. Пратениците во Европскиот парламент одлучуваат воз основа на нивните ставови, нивните размислувања. Ние овој процес вчера го гледаме како уште еден изчекор повеќе. Усвојувањето на резолуцијата на Европскиот парламент го поздрави вице-премиерот Никола Димитров. Тој изрази жалење што не помена амандманот за провокативното однесување на бугарските власти кон Македонија. I'd like to express regret and disappointment on the amendments 4 and 5 submitted by Mr. Galler on behalf of the EPP. And I would also like to express regret that the amendment number 2 submitted by Belka, Mr. Pizzula, Fayon and Schider did not find
majority. Извештајот за Македонија, за кој гласа огромното мнозинство од европратениците, ги поздравува напорите на Македонија за реформите и ги охрабрува Скопје и Софија да изнајдат заедно прифатливо решение околу спорот поради кој Македонија не може да ги започне преговорите и покрај исполнетите реформи. А сега одиме пред домот на пратеници, таму е Андријана Лазова. Андријана, во понеделник овој објект ќе биде центар на политички случувања во земјава со оглед на потврдената тета-тет средба Заев Мицковски. Така, Тања, последен пат лидерска средба имаше пред околу 9 месеци, кога практично лидерите на политичките партии седнаа на иста маса, но Заев Мицковски и останатите лидери на политичките партии, како и председателот Пендаровски и собранискиот спикер, кога се разговараше, кога да се одржат предвремените парламентарни избори, кои што потоа се договорија за месец јули 2020 година, но овој пат во понеделник на средбата овде во клубот на пратеници, на иста маса ке седнат само Зоран Заев и Христијан Мицковски, кои што секако ќе разговараат на повеќе актуелни теми кои што на некој начин се во застој. Секако, како една приоритетна тема се наметнува пописот, за кој што опозицијата бара одлагање барем до есен, додека не се стабилизираат бројките со коронавирусот и додека не се имунизира барем дел од населението. Секако ќе се разговара и за изборниот законник, за предстојните локални избори, на кои што според законот треба да се спроведат со читачи на отпечатоците од прст, како и застојот во собранието кој што се случува во изминатите неколку месеци. Кои се очекувањата од политичките партии, ке чуеме од колешката Јулијана Николовска. Власта од лидерската в понеделник очекува договор, опозицијата и понатаму инсистира на одложување на пописот. Договор за изборниот законник, фингерпринт читачите за следните избори, но и како да проработи собранието. Очекува премиерот Зоран Заев од средбата со председателот на ВМРО ДПМН Христијан Мицковски, закажана за понеделник во клубот на пратеници, по иницијатива на опозицијскиот лидер. Верувам дека пораката е испратена синоќе од господинот Мицковски, дека ако се вакцинират попишувачите, тие се секако планирани во првата категорија на граѓани за вакцинирање, тие јавно ќе дадат подршка за пописот и тогаш ќе бидеме навистина сите политички субјекти про пописот, освен левица. Драго ми е што можеме веројатно во понеделник да соопштиме дека најдено решение помеѓу големите политички субјекти за изборниот законник и воведувањето на отисокот прст или фингерпринтот. Од ВМРО ДПМН за сега не сакаа да го преудицираат исходот од понеделничката лидерска, но остануваат на барањето дека е необходно пописот да биде одложен поради влошината епидемиолошка состојба најмалку до есен. Бараме пописот да се одложи за септември, а во таа насока собранието да закаже итна седница. Цениме дека нема услови да се одржи безбеден и веродостоен попис кој што би дал соодветни релевантни податоци. Средбата в понеделник ќе биде тета-тет Заев и Мицковски без присуство на лидерите од албанскиот блок. Министерот за надворешни и висок функционер на ДУИ Бујер Османи вели во иднина се планирани средби со останатите лидери. Овие состаноци ќе ги направи и другите партии кои се дел од владата и секој од нас кој може да помогне во деблокада на институциите сега, кога граѓаните имаат повеќе од кога потреба за одлуки кои ќе им го олеснат животот, мислам дека тоа и треба да се направи. Лидерска средба долго се најувуваше како механизам да се надминат лабоките разлики меѓу власта и опозицијата, кои што резултираа со нефункционално собрание, но и неизвестност околу судбината на предстојниот попис. Тања, споменав дека застојот во работата на собранието исто така едно од темите на кое што ке разговараат Заев и Мицковски, и понатаму Алијанса за албанците и Алтернатива е партијата која што во собрание поднесува и јадици амандмани на законите. Последни се оние за економскиот пакет антикризни мерки кои што за кои што ВМРО ДПМН и СДСМ се договорија да поминат, но сепак застојот повторно се случува на комисиската расправа каде што партиите имаат можност да поднесуваат амандмани, што практично ова станува еден дополнителен проблем за поголемите партии, освен тесното мнозинство кое што го има власта. Што се случуваше денеска во собранието, ке чуеме од колешката Јана Јосифовска.
Ке најдат ли власта и опозицијата клуч за блокадите од Алијансата за албанците и Алтернатива? И покрај вчерашниот компромис на пратениците, судбината на законите за помош на граѓаните и фирмите погодени од ковид-кризата останува неизвестна, поради илјадниците аманмани кои ги поднесоа од албанската опозиција на комисиската расправа. Како излез од ќорсокакот, од СДСМ нудат низ диалог да се изготви заедничко прифатливо решение за законот за државјанство. Од ВМРО-ДПМН оценуваат дека власта треба да ја подобри комуникацијата со опозицијата за побрзо носење на законите од петтиот пакет антикризни мерки. Во овој конкретен случај на нашите сограѓани роми, навистина треба да им се излезе во пресрет. Но тоа не може исклучително да биде низ призмата на блокирање на сите процеси во собранието. Океј, ќе бараме решение, координаторите можат да седнат, можат да разговараат, да се најде некое заедничко решение кое што ќе биде прифатливо за сите чинители во парламентот. Пакетот економски мерки, петиот пакет, треба да се изгласа без било какви условувања, но според мене решението е во поголемата прагматичност на владеачкото мнозинство. Тие ја имаат главната одговорност и тие би требало да знаат како и на кој начин да пристапат кон другите политички партии со поголем респект. Премиерот Зоран Заев е оптимист дека до следната недела законите ќе бидат донесени и ќе стапат на сила. Комисиите работат, заради тоа што се закони поскратена постапка и верувам во следните денови веќе парламентот ќе ги изгласа сите необходни закони за петиот пакет мерки, заради тоа што административните процедури се подготвени, компаниите поднесува за работниците заплати. Пратеникот и координатор на Алијанса и Алтернатива Скендер Реджепи пак вели дека нема да попуштат додека не помине спорниот закон за државјанство. Додека нема решение за законот за државјанство, ние ќе продолжиме да блокираме без оглед на тоа како закон се зборува. Колку брзо тие се собра вчера, се договорија за да помине овие закони, така удираме во нивната совест и очекуваме таква брзина да покажат и за ова друга категорија на граѓани. Законите кои албанската опозиција ги затрупа со амадмани се за финансиска поддршка на работодавачите и физичките лица кои вршат самостојна дејност, измените на законот за данокот на личен доход, како и одлуката за продолжување на кризната состојба на границите. Тања, дали ќе има разврска на некоја од овие теми, секако останува да видиме во понеделник, после 13 часот. Предпоставувам дека после ова средба на Заев и Мицковски ќе имаат и пресконференција, ќе дадат изјави за медиумите и ќе кажат дали нашле заеднички јазик за некоја од темите за кои што говоревме. Ти благодарам, Андријана. Директорот на Државниот завод за статистика Апостол Симовски денеска на пресконференција апелира да не се подлегнува под агитациите за бојкот на пописот. Тој смета дека и протоколите за попишување се доволна заштита од ширење на заразата покрај вакцинацијата на попишувачите. Инаку безмалку досега се попишани 150.000 од диаспората, а од Брисел апел за поголем одзив им упати министерот за правда Маричич. Кампањата против пописот зема замав, но пописот нема да се одложи, тврди директорот на Државниот завод за статистика Апостол Симовски. На пресконференција од владата, тој рече дека политичарите кои стојат зад идејата за бојкот имаат намера да ја уназадат државата и ги повика граѓаните со акцент на македонците да не подлегнуваат на повиците против попишувањето. Здравствената состојба во земјава е лоша, но не може да се остави економијата уште повеќе да потоне во кал, вели Симовски. Директно до македонците во нашава држава. Почитувани, ова е единствената држава во светот каде што можете слободно да се изјасните како македонци. Пописот е единствената операција која што го прибира овој податок. Не ја пропуштите таа можност. Да ги заборавите сите овие притисоци врз вас и вметнување страв дека со пописот некој дополнително ќе биде заболен од оваа страшна болест која што не се случува во моментот. Симовски уверува дека попишувачите ќе бидат безбедни за граѓаните, а би било уште подобро доколку има можност да се вакцинираат. Сепак засега вакцини нема, но и доколку има, затоа е потребно кратко одложување на процесот, за кое вели дека тој не е надлежен. За да разговараме за вакцинирање треба да стигнат вакцините. Колку што јас знам, најавата дека во недела ќе стигнат, ама се уште не се тука. Ако може да се организира брз процес на вакцинирање, бидејќи мислам дека треба
околу 6000 лица да се вакцинираат, јас ќе бидам пресреќен. Досега од диаспората се само попишале околу 149 000 граѓани, најмногу од Швајцарија, Германија и Италија. Министерот за правда Бојан Маричич од Брисел ги повика иселениците да ги внесат своите податоци преку веб апликацијата на статистика. За пописот буквално се зависи од нас, буквално се зависи од граѓаните. И ова е можност активно да учествуваат во овој важен процес, да дадат точни вистините и кредибилни информации и на тој начин да помогнат на државата и на самите себе за креирање на добри политики повторно во корист на граѓаните. Инаку Симовски и денеска го повтори ставо дека оние кои повикуваат на бојкот на пописот ќе сторат кривично дело, а за таквите случаи ќе пријавувале директно тие. На денешен ден, пред точно 20 години, почна војниот конфликт во Македонија. Председателот на достоинство Стојан Чангелов со порака да се попишеме на пописот. Јован Ѓорговски. Со посета на Тетовското кале, дел од припадниците на безбедносните сили и партијата достоинство го одбележа денот кога местото беше ослободено од припадниците на ОНА. Председателот на достоинство Стојан Чангелов, кој е учесник во конфликтот од 2001 година, од падините на Шара појасни како се одвивала целата операција на безбедносните сили и додаде дека се работи за првата голема воена победа во поновата историја. На денешен ден, пред точно 20 години, беше ослободено Тетовското кале, односно припадниците на безбедносните сили ги заземаа позициите на кои што дотогаш, десетина дена предходно, се ноѓаа припадниците од УЧК. Ова е прва ваква чиста воена победа на припадниците на безбедносните сили, кога со една сериозна воено-полициска комбинирана акција, преку дводневни битки, калето беше исчистено од припадниците на УЧК. Ангелов од Тетовското кале се осврна и на предстојната статистичка операција. Според него, тоа што било стекнато со оружје во 2001 година може да се загуби доколку се бойкотира пописот. Да ги повикам сите македонски граѓани, посебно македонците, масовно да излезат и да се попишат на предстојниот попис. Ја повикувам и македонската диаспора, која што може од удобноста на своите домови да се попише. Да не се најдеме во ситуација, она што во 2001 година го бранефме со оружје, дело тоа да биде сега загрозено со една обична статистичка операција. Бранителите од Тетовското кале порачаа и дека денешните генерации не смеат да ги заборават последните македонски борци кои пред само 20-тина години ја бранеа татковината. А токму 26 март, денот кога е ослободено Тетовското кале, го предложи и како ден на македонските бранители. Мерките против корона кризата, казните за прекршителите и санкциите очигледно даваат резултат. По една година, за последнава недела, првпат од пазарната инспекција велат. Контролите што ги прават не утврдуваат кршење на мерките. Мирјана Мичевска-Јованович и за седницата на Комисијата за заразни болести, која по денешната седница не излезе со препорака за нови мерки. Ресторани, кафе, барови и кафејани неделава работеле по сите протоколи потребни за заштита на населението од заразни болести. По една година првпат не е напишана ниту една казна за прекршување на правилата за работа на овие објекти. Од понеделник до петок Државниот пазарен инспекторат направил 80 надзори и 1500 контроли. Совесноста на граѓаните на нашата земја е на многу повисоко ниво од претходно. Мислам дека и бројката која што се зголемува, за жал, ја го направи овој страв да биде поголем. И мислам дека и казните, може би, иако не сака, ќе допринесува до оваа ситуација. Казната за непочитување на мерките во овие објекти изнесува до 5000 евра и затворање на објектот до 30 дена. Денеска на сончевото време раздвижено, но седење на кафе на дистанца. Третиот бран очигледно ја крена свеста кај граѓаните. Повисоките 4-цифрени бројки на заразени, но и бројот на починати. Гласините за можни построги мерки за викенд во Македонија не се остваруваат. Комисијата за заразни болести на денешниот состанок не донесе нови поригорозни мерки. Граѓаните велат очекуваат дека бројките ќе растат и се потребни построги мерки. Ја мислам дека се потребни. Бидејќи еве бројките секој ден растат. И тоа ни кажува дека ситуацијата се влошува, не се подобрува. Ја мислам треба се затвори цел град. На колку време еве за да има ефект? На месец дена. Од комисијата велат дека ја следат состојбата и од наредната недела, доколку е потребно, ќе одлучуваат за нови мерки.
Полицискиот час од 22 часот до 5 часот ќе важи до 6 април. Капацитетите во болниците за COVID-19 се полнат со пациенти поради растечкиот број на новозаразени на дневна основа. Само за еден ден хоспитализирани само во Скопје се околу 60 на лица. Од болницата за белодробни болести во Козле велат дека немаат ниту едно легло плюс и дека ги препраќаат пациентите по другите клиники. Сања Трајковска-Стапров. Се зголемува притисокот врз болниците. Во Институтот за белодробни заболувања кај деца Козле, што преку ноќ стана ковид центар за возрасни, хоспитализирани се 40 на пациенти и нема повеќе слободни кревети. Но оние на кои им е необходна хоспитализација, им се бара легло во друга болница, вели директорот Бесник Зекири. Имаме кревета, значи ние комуницираме со сите ковид центри, значи таму те што има слободно место, таму се прекрате. Ошто е, например, во моментот ние прекратено од тајна со 8 септември, што имаме пациенти со влочена сосега и сигурно се не треба да се приключи на респиратор, така да, што имаме такви пациенти, ги претрваме на инфективна клиника или до 8 септември, или и на парил во, на филиски клиники. Така да, координација има, некаде зборуваме за Скопје, за денеска има некаде до 30 слободни места. Само во последното денонуќие во скопските ковид оддели примени се 70 пациенти, па вкупниот број на хоспитализирани на ниво на држава се искачи на 1537. Според Министерството за здравство, слободни се околу 250 болнички легла. Додека расте бројот на заразени и примени во болница, спасот се бара во вакцинација. Министерот за здравство Винко Филипче најави оти на 28-ми викендов ќе стигнат 28.000 дози AstraZeneca преку COVAX, со што треба да започне и масовната имунизација. Во пунктот Јане Сандански пак веќе заврши вакцинацијата на здравствените работници со прва доза руски Спутник, со што вкупниот број на имунизирани сега изнесува околу 7.000. Масовната вакцинација треба да започне в среда, а први на списокот се лица постари од 70 години, хронично болните, а предност, според најавите, ќе им се даде и на попишувачите. По рекламите гледајте само интервју. Гостин на Гоце Михајловски вечерва, претседателот на Комисијата за заразни болести Жарко Караджовски. Ние се гледаме во 21 часот. Пријатна вечер.